Градоначалникот на општина Кочани Николче Илиев објави јавен повик за формирање партиципативно тело што ќе учествува во процесот на урбанистичкото планирање на подрачјето на општина Кочани. Партиципативното тело има за цел да обезбеди инклузивност, партиципативност и јавност во процесот на урбанистичкото планирање во општината и ќе претставува различни интереси и интересни групи во локалната заедница, ќе има цел да ги пренесува ставовите, мислењата и потребите на граѓаните и правните лица, да ги следи состојбите во планирањето преку давање иницијативи, насоки и сугестии за изготвување на плански решенија и во постапката за изработување и донесување на планови, да ги разгледува планските програми и планските решенија на урбанистичките планови во нивната работна верзија. Партиципативното тело има право да расправа за сите работи од надлежност на единицата на локалната самоуправа и може да влијае на планските решенија и политиките на просторен развој преку презентирање на своите мислења на Советот на општината. Работата на партиципативното тело е јавна, а тоа ќе заседава најмалку еднаш на 2 месеци и ќе има консултативна улога во постапката за изработување и донесување на урбанистичките планови. Ќе ја разгледува планската програма во фаза пред таа да му биде предложена на градоначалникот за одобрување, како и урбанистичкиот план во фаза на урбанистичкото планско решение пред да биде дадено на стручна ревизија. Пријава по овој јавен оглас за членување во ова тело може да поднесат сите заинтересирани лица кои се претставници од урбаните и месните заедници, претставници на невладините организации од различните сегменти на урбаниот живот, здружение на граѓани и граѓански активисти од подрачјето на општината што ги претставуваат различните групи граѓани, како и граѓани што се стручни лица од областа на урбанистичкото планирање и други стручни области, суштествени за планирањето и одржливиот развој на градот. Членовите на партиципативното тело ќе работат доброволно, бидејќи согласно Законот за урбанистичкото планирање не ги следува надоместок за вршење на работа. Начинот на работа и потребните документи за пријавување се објавени во целосниот оглас на веб страницата на општина Кочани. Рокот за поднесување на пријавите е до 23 септември 2020 година.